Dobro ni dojedovte. Dobro vam najdovam. Dobro se poznaš. Prv pa dojedete na fakultetot za dramske umjetnosti? Da. Ovo je našiot mal fakultet, golem. Мал голем факултет за драмски уметности. Имаме и нова зграда, која се наоѓа во центарот на градот, помеѓу Црквата Света Богородица и Министерството за надворешни работи. Пред три години е направена зграда, се уште се немаме преселено, чекаме да созрее моментот, како во Хамлет. Вие ќе гледате сега испит по сценски говор, студентите се актерска игра трета година. Во овој семестар го работиме Вилијам Шекспир. Го учите во гимназија? Да. Повеќе, поголем дел од монолозите се од Хамлет и имаме еден монолог, само еден монолог од Ричард Трети. Вилијам Шекспир, повеќе од 400 години се говорат неговите драми, монолози. Најпреведуваниот автор, покрај Библијата, најпреведувани дела се од Вилијам Шекспир, се играат на сите јазици. Феноменот е што пишувал под псевдоним. Во времето на Шекспир постоел кралски театар, каде што еден од кралската свита ги прилагодувал представите за дворската публика. Вилијам Шекспир никогаш не играл пред кралицата, а денеска го нарекуваат царски Шекспиров театар. Се дискутира кој е идентитетот на Шекспир. Тој играл на Сред село, едно буре, Глоб театарот, се качувале актерите, говореле поезија, рецитирале. Зад сцената и пред сцената се пржеле кобасици, се случувале убиства, тепачки, значи тоа ви е денес како да играте на квантаски пазар. Но сепак, неговите драми до ден денес продолжуваат да ја брануваат публиката, бидејќи внатре во нив има еден феноменален метафоричен јазик кој е тешко да се исполни. И затоа имаме безброј обиди да се одиграат тие незаборавни ликови. Ве молам да ги исклучите мобилните телефони, бидејќи вашите другарчи, кои пред извесен период ги напуштија гимназиските спручиња, полагаа да им помогнеме да положат соодесно. Испитот трае околу половина час, значи да ги слушаме внимателно, да ни помогнете да им пишеме високи оценки и вие да уживате и да ни дојдете пак, може би следниот пат во новата зграда на Факултетот за драмска уметност. Има една реплика во Хамлет што постојано ме возбудува: Данска е затвор. Пазете која реплика. И кога ќе помислам каде е таа Данска, зошто е Данска затвор, дали е Данска географија или е состојба внатре во нас. Секој носи по една Данска. И затоа, кажете им на актерите да побрзаат: Данска е затвор, има нешто труво! Буханското друго. Друго е дека. Ти си ли пивам слово? Да, имам.
Добредојдовте, мајстори. Сега сум сам. Браните на ангели. Да бидеш или не. Друг конј. Говорете ги зборовите ве молам. Камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо. Не мисли дека ти ласкам. Друг конј, дајте ми што. Камо да се стопи тоа гнасно и прегнасно. Толку ти бидеш или не. Да немаш кој да бидеш или не. Да бидеш или не. Да бидеш или не. Хамлет! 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 Браните ме ангели и Божи слуги! Дух здрав ли ти си или демон зол? Но макар носел звуци небесни и лаутски смрад. Слушай, помисли, милости. Ти доаѓаш во облик со кода пара да те прасам нешто. Ти се упрнувам како на татко. Крал и круна данска проговори ми. Пуште ме да умрам од незнаење. Зошто миросамите ти можете твоја скинале погребната покривка? Зошто саркофагот во кој мирно те видовме положен ги зине од тишките од мрамор билици? Са да те врати пак надвор. Што ти значи ова? Што иако чели во памет си од пак излигува што ме се чинава правеќи ја ноќта ти страотна? Нам шутраците на Бога, толку грозно ни ја земаш свеста со мисли што се фондо сегот на нашите души. О, војско ангелска, о, земјо и кој друг! Да викам ли по пеколот, гадост, гадост! Држи се. А вие жили не старете туку и справете ме. Да помнам ли? Да котри духа се дори памет има во овој смртен череп, да те помнам ли? Па јас од таблата на сеќавањето ќе ги избришам со еден замав сите плитки глупости. Книжки изреки, сите минати впечатоци што таму искуството и младоста ги впишале. И само твојата заповед ќе живее во томот и книгата на мојот мозок. Таблицата. Да запишам дека човек може да се смешка и смее. А пак да биде злосторник. Бар сигурно во Данска. Да, така, чичко, ве си. А сега зборот прав. Сбогом. Помни ме.
околната на тоа. Добре дојдовте, мајстори. Добре дојдовте на сите. Драго ми е што те гледам добар. О, стар друга. Лицето ти обрасна откако не сум тебе. Зар доаѓаш да ми пуштиш и мене брада во Данска? Мата млада дама и господи. Жими вас, вашето господство му се приближило на небото за една штика откако ме видов. Дај Боже гласот да не ви прсне како скршена жолтица што повеќе не врви. Господа, добре дојде на сите. Гледате како француските соколари што летаат на се живота, почнеме со некој монолог. Ајде, зрецити ни нешто гурманско, дај ми некој страстен монолог. Една што чув како нешто рекламираш, но тоа не се играш. Или, ако беше поставено, немаше повеќе. Немаше милионска публика. Беше како кавија за простата маса. Но како што ја примив јас, а и другите, чиј судбу надминува мојот, тоа беше одлична драма, со добро распоредени сцени. Напишено со исто толку мерка како и умешност. Се сеќавам, некој рече дека во стиховите немало многу мелодии за да замирисаат повкусно. Нити пак блескави реплики што би го обвинили авторот за претерување. Туку делот тоа го нарече честно и чисто. Колку силно, толку и благо. И многу подирекнало што вешто. Еден дел посебно ми се допадна. Расказот на Ени пред Дедона. Ако ти уште живо во сеќавањето, почни со овој стих. Лепиот пир, ко хиркански цвер. Не беше така, но почнува со пир. Свирепиот пир, чие оружје ко целта негова прилегаше на ноќе. Во конјот злоковен, кога се скриго с кашка, тоа страшно црвило тој сега со потемни знамења. Од глава до петици, со црвило со сиот грозно измачкан, со крвта, што од мајки, татковци, синови и керки се засири с тести на улиците. Во пламен, со тирански и проклет сјај, што го вода кон конежот на кралот. Во беси оган, слепен, запечен од крв, со очи како ален камен, пир пеколниот го бара стариот и велик пријам. А сега продолжи ти. Му да се стопи тоа гнасно и прегнасно месо. Да окопни, па да се претвори во роса. Или да немаше бар закон вечниот против самоубиството. О, колку блантави, плитки и бескорисни изгледаат сите нешта на овој свет. Плуј врзен. Плуј! Неплевена градина е тој до семето обрасната сета во буријан буен куст. Зар до таму да дојде? Зар до таму да дојде? Мртов пред два месеци! Ни два дури. Не, два. Крал толку одличен, кој беше Аполо за овој сатир. Со љубов толку полн кон мајка ми, што не би пуштил ни ветер небесен да го краси лицето. О, небо и земја! О, небо и земја! Зар морам да се сеќавам? Па таа беше срасната за него. И хранеќи се од него низината глад везден растеш. А сепак не помина ни месеца. О, слабост! О, слабост, ти се викаш жена! Претури да изветат чевлите со кои го следеше татковото тело кон ниога сета солзи и таа. Да, таа. Боже. Боже, па и звер без разум би жалел подолго. И таа се мажи. За стрико ми. За брат на татко ми. А татко ми толку сличен кој јас на Херко што сум.
пред солта од солзите на нечесни да престане да ја ги капе подоените очи со таква лоша брзина и спретност да скокне во постела родоскврна. Не. Не. Тоа не може да биде на добро. Но пукни срце. Јас морам да си го држам јазикот. Со кога напред? Сега сум сам. О, каков подлец низок роб сум јас. Чудовишно за нешто тој актер овде. Во една драма, во еден сон од страст се натера себе си во фантазија до таа мерка, што ликот му прегледа. Му се смати видот, го скрши гласот и целиот свој лик го сообрази со својата фантазија. И се до тоа сал за ништо, зарем не? За Хекуба. Но што му е него Хекуба и што е на Хекуба тој па за неја да плаче? Што би сторил тој да го има мотивот и поводот за страст што јасно е? Би ја натопил сцената со солзи. Би им раскинал уши на гледачите со грозен монолог. Пиновникот би полудел, невиниот би штукнал, неукиот би збударил и би сразил сосем и оба јока. А јас на лодуше и таб во калтач мал. Ко сама е, не осетлив за своја долг. И не велам ниту збор, ни за кралот не. Кудо би круна, кралица, живот скап со дело проклета. Се плашам, зар? Ко ми вика подлец, ме чука по глава, ми скубе брати и в лице ми јадува. Ме штипе за нос, ме колка со лаки до гушење. Кој го прави тоа? О, рани Божи! Треба се да поднесам. Бидејќи гукам како гула, па немам ни жолчка гнето да си го сгорчам. Та попрво ме ги сгоил сите стравоеди со мршева на роб. Ти, крвав, корак, злосторник, бесовест. Ти, блуден предавник и гад родоскверен. Но какво магаре сум јас? Зар смелостта што јас ко син на татко мил и убије на одмаз да однеби од пекол спотнатко курва срце зборови да исторам и како роспија да кона? Се штребе? Плукам јас на тоа. Пу! Растреси се ти мозоку! Представа да седат па од самата уметност на сцена да бидат толку стресени во душа што веднаш да ги откријат споделата. Убиството и да нема јасик и прозбори со орган почуден. Ким кажам веднаш на тебе пречичка ми ти играат нешто ко убиството на моја татка. Ке внимавам на неговиот поглед. Па сад ако се штрекне ке знам што да правам. А духот што го видов може би и дјавол. А тој ги демне токму тие души. Ме мами тој за да ме проколне. Ке имам подсврсти бар причини од ова. Представата ќе биде замка. За кралската совест да проголта мамка. Говорете ги зборовите, да молам. Како
зговорив и јас. Да ви се лизгаат низ език. А ако ги чвакате како многумина од вашите колеги, тогаш подобро и тело со барабан да ги извикувам моите стихови. И не се чете го воздухот како со пила бака. Току во се бидете умерени. Зашто и во бурниот порој, а јас би рекол, во вителот на вашата страст, морате да имате и да зрачите со мерка што ќе даде благослов. У мене вредува до срце кога слушам како некој збитак со перика на тиквата ја кине страста во крпи и партани. Како им ги дупита панчињата на простаците од партарот што во повеќето случаи не се способни за ништо, освен за необјасниви пантомини и врева. Би го дал таквиот подкамшик, што го потурчува турчинот, што го надиродил Ирода. Ве молам, избегнувајте го тоа. А не бидете ни премногу кротки. Туку нека ве учи собственото чувство за мерка. Прилагодете го движењето со спорот. Спорот со движењето. Со посебна предпазливост да не ја причекурите природната скромност. Зашто се што е претерано е против смислата на играта. А не изината цел во почетокот и сега. Била и е да држи туку речи огледало спроти природата. На доблеста да ја го покаже собствениот лик, на подбивот, собствената слика, а на поколенијата и човекот својот собствен облик и отпечаток. А ако претерате во ова, ги потврдите. Макар што неуките ќе ги натерате во смеа, упатените само ќе ги јадосате, а судот на макар еден од нив со ваша дозвола го претегнува оној од сета друга театарска маса. И тие што ви ги играат шутовите, нека не зборуваат повеќе од напишаното за нив. Зашто меѓу нив има и такви кои се смеат сами од себе, за да ги насмеат неколцината недоквакани гледачи. А може би токму во тоа време се расправа некое битно прашање за целата драма. Тоа е криминално. И покажува најжална амбиција со која шутот се служи. Пойдете и подгответе се. Благородно за духот е да издржиш пред прагите и стрелите на бесната судбина. И оружје да кренеш против море неволи за во борба со нив да им ставиш крај. Да умреш. Да саспиеш и ништо повеќе. Спијќи да кажеш крај му ставив на срцело. На безброј потреси од животот што ова тело ги наследил. Скончило тоа што срано го пожелаш да умреш спијќи. Да спиеш. Може би да сониш. Тука е супката зашто во тоа спиење по смртта со ништата што би можеле да дојдат. Штом веќе сме го сметнали од себе смртниот метеш, мора да не сопна. Ете го обзирот за кој што толку беди трпим. Кој некој би го поднал под бивот и камшикот на времето. Злата од гнетувач. Навредите од гордите, магите од презрената љубов, бавноста на законот, безочноста на власта. Кролците што заслугата ги прима стрпливо од безвреден. Сам, кога можеш мир да најдеш со гола кама. Кој би носил товар со бревтан и пот на тежок живот. Да не му ни стравото нештото по смртта. Таа земја не откриена, од чие царство не се вратил уште ни еден патник.
нас не тера да спремно си ги носим овие злани, дали таму други нам непознати. И така свесността кокарици направи сите нас. Родината бојерна одлучност побледува од болни брчки мисли. А потватот од устрем највисок за миг се спушта стрмно во веки висина. И паѓа во бездействие. Павата Офелия, о нимфо, во твоите молитви спомни ми ги ти сите гревови. Не. Не мисли дека ти ласкам. Зашто каква можам награда од тебе јас да очекувам, што приход друг ти немаш освен бодар дух што те храни и облекува? Чому ти ја да му ласкаш на бедниот? Не. Нека шекер јазикот го лиже раскошот свој безмислен и бремен с глопот колена да свива да задобивка под лизврска. Ме слушаш ли? Штом душава мила по избор свој господарка стана и смогна да се одбира луѓе, тебе таа те запечати за себе. Ти беше тој што истрада, сеа не подстрада. Во ништо човек кој примаше шамер и награда од судбата со еднаква благодарност. Благословени се тие со расудок во крвта. Толку добро размешам, што да не се шупалка за судбата да свири со нив кој што ќе посака. Дај ми го тој човек кој не е роб на страста. Па јас него ќе го носам сред срце во срце во немојво срце, ко тебе што те носам. Но премногу за тоа. Вечерва. За кралот има представ. А една од сцените е слична со случајот за смртта за татко ми за кој ти кажував. Та молам, што видиш дека си игра тој чин, посматрај го ти, чичко ми со око најостро што пробива во срш. Ако на едно место не му се открие скриене од злостор, сме виделе не дух, а демон ние. А моите вобраз би се сагисал од ковачницата на вулкан. Дај ме ти поглед, дај. А јас пак очи да ќе ми ги заковам на лице. А потам со стружени впечатоци ќе судиме за тоа како изгледал. Погледни ја ова и онаа слика. Портрети се на двајца браќа тоа. Ти му е милоста на ова чело. Со кадри на Аполон, со веги како Јупитер, со око на закана и заповета става како гласникот Меркур, кацнат на врв што небото го целива, со склад и спој врз кој по еден печат одрил секој бок, давајќи му на светот залог свој за човекот што беше маште. А гледај ваму што следува. Овој ти е мажот сегашен кој глас гладносен што братот свој го столчи. Зар немаш очи? И не веле дека е љубов, зашто на твоја возраст крвта веќе си го тлее жарот, го покорува и чека суд, а кој ли расудок би спаднало дова на она? Сетило ти имаш секако, или инако не ке можеш да сеќаваш, но секако, сетилото ти се фатило. Зашто ни лудоста не би сгрешила, ни сетилото би станало роб, но сепак би задржало бар трошка од својот избор за да се послужи во ваква разлика. Кој ѓавол сал те намами на ваква лажна среќа од слепец? Ни окото без осет, ни осетот без вид, ни глуп, ни слеп, ни сакат, ни мирисот без се, ни бол, ни одел на едно сетило не би можел да поштукне баш толку. О, очи, срам, каде ви е пирдето? Пекол бунтон. Ту можеш бунт да кренеш во кускиве на господјава за младоста во пламе.
Тај тоглеста да биде како восокот што се топи во оган од свој собствен. Тај нека го снема срамот. Штом жарта влече се, и мразот силно гори. А разумот? Разумот го буди страст. Друг конь дайте ми! Рани лечете ми! Милост Исусе! Тивко! Сонувам! О, совест кухав, на колку ме мачиш! Светлото е сино! Полнок е црна. Ладни трпки по тело ми лазат. От што се плашам? От себе? Друг нема. Ричард го сака Ричард. Да. Јас сум јас. Има ли убиец овде? Не? Да? Има. Јас. Бегај! Зара од себе. Знам зашто не се одмаздувам. Зар сам на себе? Не. Се сакам. За било кој добро што сам на себе сум го направил. А не, попрво би рекол дека се мразам. Целата грозди што сум ги сторил, подлец сум. Сепак лажам не сум. Глупчо, арно за себе збори, глупчо, не ласкај си! Совеста илјада јазици мима и секој јазик приказна кажува. И секоја приказна вели сум подлец. Кривоклетство. Кривоклетство најлошо. Убиство. Убиство најстрашно. Сите гревови сторени со ред во сурја на суд се дерат. Виновен е! Виновен! Очен сум. Никој жив не ме сака. Ако умрам, никој жив не ке ме жали. А зошто? Што ми јас за себе во себе милост не наоѓам? Чинам душите на сите што ги убив, шатор ми дојдоа. Со закана дека утре одмаздата врз главата на Ричард ке падне.